Радио ви го представува Нокен Експрес на канал 77. Не сме ни исключени за тоа работа. Србите беа Обреновичевци и Карджорджевци колку негде 80 години подели. Во Бугарија исто имаше слични поделби. Прорусска э, фракција и прозападна фракција и то тешки. Па дури и у Грција имаше поделби. Чудно е тоа за нас што се случува во 21. век. И тоа без некоја ос, основа, без некоја без некој темел во, во реалниот живот. Тоа е една голема манипулација на луѓе кои по секоја цена сакаат да на власт па се користат и со такви инсинуации и такви форсирање на поделби што фактички после и доаѓа до поделба. Само не така како тие ја кажуваат, туку сосем спротивно од тоа што го тие намеравале да го докажат. Сакале не нечеле овие што викат дека се патриоти тие стануваат предавници со тоа што предизвикуват поделба, која реално нема основа. Предизвикат поделба на предавници и патриоти. Тие се патриоти, а, тие, а овие другите што не се сони, сите се предавници. Ниту еден факт не наведуват зошто се тие предавници. Инсинуират. Сорос дал пари, вака било, па Името го продале, знаме да го продале овоно се се тоа најобични глупости. Ако се земе, да речеме, јас добро знам а односите со Грција како одеа. Односите со Грција уште од 91-ва година. Тие тоа таа жичка на патриотизам кај некој од ВМРО што беше, одеше со својата политика во корист на Грција, која тогаш не сакаше да постои Македонија како држава. Грција сакаше да го одложи што може подолго нашиот прием во Обединетите нации и ВМРО тогаш сакаше да го одложи што подолго да биде приемот во Обединетите нации, заради тоа што ќе сме биле примени со референцата и така нато. ВМРО денешен цело време го кривува некој за референцата, а се служи со неа врз основа на времето спогодба која ја негира ставно како предавнички акт Врз на времето спогодa поднесе тужба до националниот суд во Хак. И ако се паметни треба да извлечат што е најкорисно од таа нивна тужба што произлезе. Од тужбата е најкорисно дека таа меѓународна спогодба е таа времена спогодба е клучен акт што ги уредил односите меѓу Македонија и Грција. И дека без тоа, фактички, че следувале и до денес блокади како што ни наметна она 94-та година па Пандреу. Така да, ако се гледа од реалните ефекти, Сите тие застапници на патриотизмот се фактички предавници, ако не се свесни за тоа, да против интересите на Македонија и на македонскиот народ. И вие не бевте поштедени од тие патриоти, предавници, референдумот тоа го објаснувавте милион пати, можеби сега пак ќе ви го повторат или сега ги монитурираат па нема да смеат толку да... Па че имат, тоа е многу чудно што го измислиам. Зошто ве немаше на бината, зошто ве немаше на бината и така? Па види се, ја, јас во Грција отидов не на 8, туку на 9 е тоа Ама се повторува... е сега, на девети. Првата манипулација е дека јас сум избегал од референдумот овде. Идиоти, ништо друго. Како така, референдумот, ако тргнеме од постапката за донесување одлука, па до спроведувањето, јас бев консистентно цврст. Референдум мора да има. Кога ја гледам онаа сликата, кој се на, на бината, па тие сите беа против референдум. За Тоа што да. Тоа беше некоја славја, некоја сватбарска работа, ама ти ти беа а, во постапката за донесување одлука за референдум е против. И Лјупчо знае, ти беше против. И, а, и Клюсе беше против, Клюсе предлагаше да донесеме одлука за раздружување, па да ни мајката растурат овде војската и така натаму, не ќе би останеше ништо од Македонија. Наумов беше таму и исто така, Блажеристовски, тие сите беа против референдум да има Македонија. А таму се исто порија. Е, сега ми дори ми е задоволство што не сум бил таму, таа дружина не треба да ја не припаджа. Нокен Експрес на канал 77.